Во рубриката „Ти си твојот град“ граѓани секојдневно испраќаат информации и слики кои сведочат за ниското ниво на совесност и однос кон урбаните содржини кои се за општо добро на целата заедница. Последен таков пример е со откорнати бекатон плочи на плоштадот кај минимаркет. Граѓаните на објавата на оваа информација реагираат со коментари дека тој простор со години наназад се девастира. Плоштадот беше пуштен во употреба во септември 2015 година. На површина од 970 метри квадратни го красеа две фонтани и мал амфитеатар. Поголемата фонтана е оплеменета со мозаик наречен „Четири рајски реки“, дело на охридскиот уметник Никола Упевче. За 6,5 години сликата е тажна: откорнати клупи, уништени фонтани, искршени бекатон плочи и сушени дрвца. Дел од граѓаните коментираат дека на тој простор дивеат по цела ноќ скејтери, нема ред и мир бидејќи нема полиција. Катастрофа, мајките со мали деца не можат на раат да поседат на клупите бидејќи е небезбедно, кои клупи пак во меѓувреме беа откорнати од скејтерите бидејќи си правеа платформи за нивните перформанси, коментира охриѓанка. Дали толку бил квалитетот или толку е совеста на граѓаните, прашува друга граѓанка. Изведбата е на високо ниво, но проблемот е недостаток на домашно воспитување, посочува друг граѓанин. Со објаснување кон објавените слики еден охриѓанец кој според коментарот е скејтер: Овие ступчињата се остатоци од скокална и се намерно оставени вака искршени затоа што 100 пати со нив имаме направено скокална за скејборд како иновација и 100 пати ни ја искршија, велат тој. Еден граѓанин пак со идеја локалната да го модифицира плоштадчето во скејт парк и онака претежно тоа се случува на него. Но станарите на зградите на тој потек не би се согласиле со него. Тие бараат локалната самоуправа да ги санира оштетувањата, просторот хортикултурно да се доуреди со повеќе зеленило и да се одржува поредовно хигиената, а полицијата да биде поажурна во спречување на вандалското однесување. Денеска, по објавата на „Ти си твојот град“, екипи од јавните претпријатија санираа одредени оштетувања на плоштадот. Побаравме информација од локалната самоуправа од колкав обем ќе бидат зафатите, но до затварање на Дневникот не добивме одговор.